денес дојдовме да одбележиме еден убав ден за кавадарци. Ова е еден од капиталните проекти кои што го ветивме и кои што заедно со службите, со изведувачот и со сите чинители, собствениците на имотот од околу, успеавме овој период да го реализираме. Се работи за булеварско решение кое што го решивме во делот на 450 метри со ширина од 16 метри и во вкупна вредност од некаде околу 13 милиона денари. Исто така би сакал еве да информирам кавадаречката јавност дека процесот за експроприација во наредните 700 метри е веќе при крај. Имаме само два спорни случаи за кои што чекаме развршница во Основниот суд Кавадарци и се надевам дека во наредните месец-два ќе биде и тоа средено. Така што ќе имаме еден фронт од вкупно 700 метри на овој потек да може да се направи со оваква димензија која што сега имаме. Инаку, тоа би можело да се планира во наредниот период, односно во наредната календарска година и во понаредната, бидејќи се работи за голем и скап проект. Моје видување е дека тој може истиот да се реализира на два пати по 350 метра, за да не се осети многу во буџетот на локалната самоуправа.